Добро утро, ја следите утринската програма на вашиот јавен сервис на тема Култура во продолжение и фестивал Илинденски денови. Од 19 до 31 јули се одржуваше 54-тото издание на овој фестивал во Битола. Деталите во еден сублимат ги носи ова утро колегата Тони Гламчевски. 54-тото издание на фестивалот Илинденски денови е веќе завршено. Но тоа е можност да се направи еден преглед на сите настани што се случија во изминатите 13 денови колку што трае овој фестивал на фестивалите. Точно така, 13 фестивалски денови веќе се зад нас со над 60 настани од различен калибар. Започнавме со филмскиот фестивал на етнографски филмови, кој оваа година на публиката им понуди 40 филмски наслови. Паралелно имавме неколку изложби, имавме неколку концертни вечери кои што го најавуваа фестивалот, а веднаш потоа детската ликовна работилница, веднаш потоа со самото отворање со големото дефиле по широк сокак на 26-ти. Започнавме со главните фестивалски вечери и паралелно со семинарот на традиционална песна и игра и оваа година за прв пат во Македонија, петти пат, се случи научно-стручна конференција за етномузикологија, етнокореологија и практикувањето на фолклорот на Балканот, на која што на наше огромно задоволство имавме гости од Романија и ова конференција всушност беше направена во соработка со романците, но имавме гости од Црна Гора, Босна и Херцеговина, Србија и се разбира еминентни професори и студенти од Македонија. Имавме ревија на модни парчиња кои што се инспирирани од традиционалната македонска облека. Имавме промоција на монографија на професорот Владимир, кој што е дел од жири комисијата на фестивалот Илинденски денови. Навистина прекрасни настани, јас знам, може би нескромно звучи, но знам дека битолчани навистина изминатите 13 дена ужива да бидат дел од фестивалот и да бидат во Битола баш кога толку многу интересни нешта се случуваат. Фестивалот зрачи во Битола, Македонија, но и на меѓународната сцена. Точно така, она што мене особено ме направи среќна е во комуникацијата со гостите кои што ни дојдоа на фестивалот, тоа се групи кои што го носат ЦИОВ сертификатот. Вика, еден од гостите ми кажува, вика, ова е еден од најдобрите фестивали на кој што сум бил. А верувајте, не сум бил уште на фестивал во Австралија, сум го поминал целиот свет и можам да кажам дека Илинденски денови го вбројувам во топ 3 фестивали, што мене многу ме изненади, прашав зошто. Вика, има неколку причини, пред се селекцијата на групи кои што доаѓаат на фестивал. Второ, вика, може би Битола е мал град, но духот на градот, како сме дочекани, пречекани, гостени, фестивалската сцена која што е под отворено небо, му дава една посебна магија и шмек. Ке ги споменам тука и американците кои што еден член од ансамблот од Америка од Јута кој што е дојден оваа година, беше исто така гостин со друг ансамбл пред 4 години и кога бевме на средба кај градоначалникот на општина Битола, во неговото излагање вика, пред 4 години бевме шокирани дека Битола е град кој што живее и во 12 на полноќ, но и во 12 на пладне, бидејќи кај нас во Америка тоа не е така. Обично во 12 на полноќ сите спиеме. Една од најголемите желби ми беше повторно да се вратам и да видам дали тоа ми било само првично чувство или е нешто што е навистина така. После овој пат можам да ви кажам дека јас ќе бидам ваш амбасадор надвор од Македонија и секаде ќе го ширам убавиот глас за Битола, за фестивалот Илинденски денови, за организаторите на истиот. Вие сте веќе 7 изданија на фестивалот на челната позиција. Која е разликата меѓу фестивалот пред 7 години, кој се може да се направи споредба со фестивалот кој што го имавме оваа година по 54-ти пат? Фестивалот, сршта на фестивалот е секогаш иста. Меѓутоа, после моето прво издание, бидејќи јас бев назначена непосредно пред започнувањето и не бев директно вклучена во целата таа целогодишна организација на фестивал, јас имав можност и привилегија првото издание мое на Илинденски денови да внимавам, да анализирам и да размислам кој е тој печат кој што јас како директор би сакала да го оставам. Може би фактот што сум актер по професија и што имав можност со театарот и што се уште имам можност со театарот да патувам на различни театарски фестивали, кај мене играше улога точно да знам што сакам на нашите фестивали да се случува, не само на Илинденски денови, а што не сакам да се случува. Кога заврши тоа прво издание, заедно со Валентин Соклевски, кој можам да кажам дека е навистина еден носач на овој фестивал, на 40 години работи на него, седнавме и направивме една многу квалитетна анализа на тоа докаде е стигнат овој фестивал, бидејќи станува збор за фестивал со еве оваа година 54 изданија.
Значи, ние мораме да правиме и да градиме стратегија како тој фестивал би постоел минимум уште 54 изданија. И направивме некои измени во тоа како овој фестивал уште повеќе да го доближиме до публиката. Како овој фестивал, како да го споиме модерното време во кое што живееме, со она време кое што за овој фестивал зборува, тоа е традицијата, тоа е сршта на народите кои што доаѓаат, но пред се на нашата традиција македонска, и бидејќи овој фестивал кој што се занимава исклучиво со она традиција која што веќе изумира, значи не се занимава со стилизиран фолклор и така натаму, него навистина со адетите онакви какви што биле. Ние се договоривме со Валентин дека мораме да дозволуваме нови струи да влегуваат во фестивалот. Тоа не значи модернизација, но тоа значи веќе едно вкрстување на старото и новото време, за да овој фестивал гради своја една публика. Бидејќи кога ќе се спомнеш и Илинденски денови, најчесто луѓето го поврзуваат со повозрасна публика, со публика која што повозрасна публика која доаѓа на вечерите. На моја огромно задоволство, еве после 7 изданија, јас ќе кажам дека беше тепачка прво кој да волонтира. Ние имавме над 40 волонтери од основните и средните училишта кои се радуваат да бидат дел од овој фестивал. Со оглед дека и групите кои што доаѓаат од надвор веќе има и поднова тук на тие групи. Значи живеат битолските локали, живеат угостителските капацитети на градот. Тие луѓе се кои што се мешаат со нашиот народ, играат по широк сокак, низ старата битолска чаша. Значи се обидувавме во онаа време кога е најголемата фреквенција на луѓе низ Битола, ние да ги пуштиме групите да се распрснат низ градот и да му докажат на овој град дека Илинденски денови е еден фестивал кој што е многу повеќе само од песна игра. Ова е фестивал кој што вмрежува, ова е фестивал кој што навистина светот ни го носи дома, со зголемувањето на манифестациите, значи зборуваме за филмски фестивал во склоп на Илинденски денови, зборуваме за ликовна дејност, изложби, неколку концерти, модна ревија, значи ние веќе повеќе уметности вклучуваме во еден фестивал за традиција. И веќе голем број на колеги надвор од традиција, значи надвор од етнокореолози, етномузиколози и така натаму, веќе имаме уметници кои што се интензивно вклучени во овој фестивал. И ова е веќе фестивал на уметноста, не е само фестивал на фолклорот, на песната и на играта. Ова е фестивал, затоа и оваа година нашето мото е уметноста на традицијата. Не треба да заборавиме дека во сршта на секоја уметност стои традицијата на еден народ. И јас верувам дека со таа наша тенденција нештата да бидат што повеќе надвор за публиката. Ние имаме секоја вечер преголем број на публика, особено сега пред офицерскиот дом. Исполнети се сите столчиња кои се околу 500 на број и луѓето седат одстрана, во тревниците и така натаму, значи буквално сме заокружени од народ кој што сака и доаѓа да ги следи фестивалските вечери. Исто би споменала дека ова беше фестивал кој траеше 6 до 7 дена, ова година трае 13 дена. Тоа говори многу како овој фестивал сме го развивале во изминативе 7 години, со тоа што кога мене ме назначија, тоа беше првата година кога фестивалот Илинденски денови доби своја заштита од УНЕСКО и го доби својот цијел знак. Благодарам. Благодарам и вас. На крајот да кажеме дека во согласност со статутот на Републичкиот фестивал на народни игри и песни Илинденски денови од Битола, како и принципите на СИОВ, на фестивалот се оценуваат и наградуваат само ансамблите од Република Македонија, додека ансамблите од странство настапуваат ревијално. Жири комисијата на 54-тиот Републички фестивал на народни песни и игри Илинденски денови Битола во состав доктор Владимир Јаневски, доктор Родна Величковска, доктор Мирјана Мирчевска и доктор Беким Рамадани и магистар Христијан Николовски, на седмицата одржана на 31 јули ја донесе следната одлука. За наградување на најуспешните фолклорни групи, културно-уметнички друштва, ансамбли и поединци кои што настапија на 54-тиот Републички фестивал на народни песни и игри Илинденски денови Битола, за најуспешна група која презентираше традиционална музика и игра се прогласува културно-уметничкото друштво Илинден од Битола. За најуспешна група која презентираше староградска музика и игра се прогласува Вија распеани кичевчани од Кичево. За најуспешна соло инструментална изvedба се прогласува Они Осоговски бисер од Кочани. За најуспешна играорна соло изvedба се прогласува Зејел Бекири од културно-уметничкото друштво Добра од Дебар, а за ансамбл со најизворна, најкомплетна изворна носија се прогласува фолклорниот ансамбл Гоце Делчев од Битола.